Околу кривичниот закони. Сега ќе ви одговорам. Во 2023 година ненародни, криминални пратеници седнаа и го променија кривичниот законик. Се договорија на свој начин во затворени врати, што викам јас, партиите да го поминат законот, да ги намалат казните. Замислете, за злосторничко здружување, казната беше од 1 до 10 години, што е тоа многу малце. Значи, зборувам за луѓе што крадат милијарди, не само што ги крадат парите, зборувам за луѓе, еве пример, сите пари, милијарди што се украдени, кои што требаше да се инвестираат во здравството, не се инвестирани, одредена група луѓе ги украде тие пари. А колку илјадници, стотици илјади луѓе ни имаат во последните 15, 20, 25 години умрено по болници. Самите знаеме, гледам од моите родители, кај вас спомнавте за вашата мајка и така натаму, жал ми е, сочувство. Значи, такви мајки, браќи и сестри, бабовци има секој ден и умира по македонските болници. Од кој? Од овие злосторници што ги украдија парите наместо да одат. Да не зборувам, нема пари за градење на електрани, нема пари за градење на фабрики, инфраструктура.